За жало, ден на ден све потешка е состојбата на работниците во Македонија. Свесни сме дека животните стандарди растат, платите остануваат на тоа ниво и покри тоа што еве има одредени покачувања на платите, тоа се минимални покачувања кои што не може да го пратат животниот тренд. Луѓето живеат во тешка мизерија. Виновни се за тоа и да кажам и самите работници, меѓутоа и поготово и синдикат кој што за нас е така наречен репрезентативен, кој што не ги брани во доволна мера правата на работниците. Од кои причини тоа го прави за нас не е јасно, меѓутоа ние се како независни синдикати наидуваме на тешки проблеми при регистрирање на синдикати, тоа можеме да го објасниме единствено што владата го штити така наречениот репрезентативен синдикат, а тие за возврат према нив нудат сервилност, прифаќаат закони, гледате какви закони се прифаќаат кои што се менуваат секој месец, тоа е резултат на тоа што нема социјален диалог во државата. Доколку ние би присуствувале на тие разговори во тој социјално-економски совет, ќе укажеме на недостатоците на законите и верувам дека ќе биде подобра состојбата во државата. Меѓутоа, за жал, сега е така и покрај што е таква состојбата, ние во рамките нашите можности се трудиме, укажуваме на тоа каква е состојбата во Македонија и мислам дека доаѓа времето во Македонија каде што независни синдикати ќе си го добијат своето место на ова поднебие. Сведоци сме ние каква е состојбата денеска. Така наречените репрезентативни синдикати, гледате, тие ни за 1 мај никакви протести не прават, додека ние неколку синдикати независни, со некои друженија левичарски, као што е Солидарност, Ленка, тука имаме попишено повелба за Солидарност, тука е новинарскиот синдикат, синдикатот на култура, УПОС и други синдикати имаме најава дека ќе присуствуваат и мислам дека ова е ткивото каде што во иднина ќе доаѓаат и други синдикати и ќе станеме за краток период репрезентативен синдикат во Македонија кој што ќе знае како да ги застапува правата на работниците. Може да се подели, да кажам, одговорноста, меѓутоа ипак е до работодавачите. Работниците сакаат да се организираат, стапуваат во нас контакт, ние им кажуваме кои се начините како да дојдат до регистриран синдикат, меѓутоа верувате најдуваат на страшен отпор, гледате да не ги имирувам неколку фирми имаше во кај што работниците се обидуваат да направат синдикат, гледате како завршија, беа суспендирани своите работни места, а другите останатите работници се плашат во ваква безработница, никој не сака да изгуби работата и покрај што земаат една смешна и жална минимална плата. Ние, ја ќе кажам слободно, имаме можеби слободни економски зони, меѓутоа имаме заробени работници. Работниците се како робови, не смеат да реагираат, мора да се помират со таквата состојба, меѓутоа мислам дека полека свеста работи кај работниците и ние успеваме да допреме до нив. Еве, за 1 мај ќе кажам дека повторно ќе правиме протест по велбата за солидарност, неколкуто синдикати и здружења што сме подписници на таа повелба и ќе упатиме апел да се приклучат работниците без разлика дали се синдикално организирани или не се, да дојдат кај нас и заеднички да настапиме во одбрана на работничките права.